Започна асфалтирањето на полскиот пат во село Мородвис. Станува збор за полски пат кој што обезбедува многу побрз и полесен пристап на земјоделците до своите земјоделски површини и е еден од првите полски патишта во Република Македонија, истакна градоначалникот Блаже Станков. Во овој момент се работи на полски пат со должина од 700 метри, ќе биде асфалтиран со широчина од 3,5 метри, а финансиската конструкција на овој пат е околу 3 милиона денари, средства кои што ги обезбедивме преку Бирото за регионален развој. Ќе биде од големо значење на земјоделците, бидејќи ќе обезбедиме многу полесен и побрз пристап до нивните земјоделски површини, така да сето тоа ќе се створат услови земјоделците, значи, да можат да се бават и со подоходовни култури, со оглед на тоа што тие, значи, многу почесто и побрзо ќе можат да стигнат до нивните парцели. Станков најави и почеток на изградба на полски пат во село Зрновци со должина од 1,8 километри. Средствата за овој пат се обезбедени преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој.